Краставицата, доматот и тиквичките ќе останат со високи цени. Производството се намалува, нема кој да работи, велат произведувачите и трговци на пазарот во Штип. И денеска најмногу се бараа зелените производи кои се со стари цени, а оние кои имаа финансиски средства купуваа и краставици и домати. Поварувачката задоволителна и покрај лошите временски услови. Повеќе салата, краставичка, патлиџани, јагоди, тоа сега што е најново. Најново, ама и најскапо. И најскапо е. Какви се цените? Па цените вега са, јагодата е 120 камчето, а краставичката е 140, 160, има и до 200, зависи од квалитетот. Патлиџаните се од 100 до 150. Нема доволно производство, нема работници, нема работна рака, работна сила. Во на високо ниво ќе се задржи краставицата и патлиџаните, нема кој да работи. Нема, и оранжерите се сега да жалат, немат работници, и вака немаме, приватните немаме работна рака. Сега јас работам. Сакам да произведам, немам маргати, немам со кој да работам. Па денеска прилично добар пазар има, времето послужи. Се бари малку дошли заврнали, не е битно. Значи добар пазар, усилина добар пазар. Тоа значи дека има доволна побарувачка? Има, за моите култури има, па за другите не знам. Какви се цените? Цените се исти, како предходниот пазар, значи не е качено ништо. Што најмногу се бараше денес? Па денеска обично сите коренисти работи се барат. Најте обично почнаа се да јадат коренисти работи, да се плодуваат и не знам што още. Пазарот денеска и така движи се народот, ама многу ветер. Многу ладно. Има нешто. Давно. Најмногу јас зеленчуците. Марулка продаваме, крумиче, тие работи. Цените како се движат? Цените 2 за 50, на 30, крумичето 20, 15 може. Значи стари цени. Стари кулани и вај години. Кромидот со цена од 80 динари за килограм е најскап на пазарот за купувачите. За останатите производи велат цените се делумно реални, ефтини за продавачите, високи за купувачите. Средно жалосно. Зошто? Зошто? На нас пензиите мали, овие цените големи. Ја компирот 35-40 динара. Јавоките по 40 динара. Скапо. На мене скапо, но не е ефтино, не знам, реално е. Да земеш да работиш, па нема да го продаеш ни толку ти си, ќе земеш повеќе. Према пари, спрема кесето на народо. Кој има плата, така и цената е. Реално е средно на зеленчукот? Ма, па средно, не е баш толку реално. Има некој, освен па кромидо, многу е скап. Добри са, супер. Како се? Може да се купе се, не са многу скапи. Марулата и зелката се уште беа дел од најбараните производи на пазарот во Штип во комбинација со сезонското овошје. Според продавачите ова се речи си последните залихи на зелка кои се нудат на пазарите.